Најголемиот дел јавни комунални предпријатија во земјава работат со недоволен капацитет и се неефикасни. Најмногу поради натрупаните долгови и финансиските загуби кои ги наталожиле со енергетската и економската криза. Од Сдруженијето на давателите на комунални услуги АТКОМ велат дека покрај финансиите, проблем е и дотраеноста на опремата и недоволно стручен кадар. Она што е вложувано во јавните комунални предпријатија во текот на годините е тоа колку што се можеле, колку што дозволувале финансиите на и на директорите, и на локалните самоуправи, и на комуналните предпријатија, и на стручниот кадар во комуналните предпријатија. Така што ние сами знаеме дека се, како тоа амортизира и застарува, треба да се внесуваат нови технологии, нови принципи, начин на работа. Владата ќе им помага на јавните предпријатија во справување со проблемите со заеми и финансиски средства во имплементацијата на капиталните проекти, особено во делот на управување со отпад, собирање и третман на отпадни води, водоснабдување, но и сојакнење во иднина самите да ги спроведуваат сите обврски. Министерката Кајја Шукова вели дека недостасува основната инфраструктура за управување со отпад. Очекуваме активно вклучување на сите општини. Процесите не се едноставни, особено во делот на регионално управување со отпад. Кога здружувате повеќе региони, во случај два по два региони ќе ги здружуваме, за да направиме по една централна депонија. Економски не е исплатливо секој регион да има своја депонија. Тие се процеси кои што траат долго. Бараме од сите напор во спроведувањето на процесите од секој граѓанин па до владата. Според надлежните, имплементацијата на законите во кои што е метнато целото европско законодавство во најголем дел во животната средина останува како обврска за имплементација на општините, пред се на јавните комунални предпријатија.